почна да се гради автопатот од Скопје преку Свети Николе до Штип и ќе почне експресен со четири ленти помеѓу Штип и Кочани. А исто така ќе имаме и рехабилитација на патот од Кочани, Македонска Каменица до Делчево. Домот на култура ќе го реновираме и ќе го прошириме оваа година. 900.000 евра се планирани за таа намена, така да ќе биде поубаво место за престој таму. И други работи се предвидени, реконструкции на училишта, спортска сала една се изгради тука, две тениски терени ќе се градат. Ќе се гради и пат од Каменица до Крива Паланка во овој мандат сега, во овие 4 години. 17 километри, мислам дека. 17 километри, да. Тораница и Саса ќе се спојат. Ќе се отвори уште, ќе се прошири концесијата на Саса. Тоа ќе повлече нови вработени и они добија уште една концесија и тоа ќе има едно 70 вработени. Иначе во овој дел на Источна Македонија околу девет нови рудници ќе се отвараат. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.